И денеска во оваа повторена постапка ја некаде реално знаев дека ја не можам да очекувам од судијата да донесе поинаква пресуда, судија која што има веќе оформен став и оформено мислење за мене. Така. Реално не очекував такво нешто. Што очекуваш? Па ова го очекував. Мене ми е главното прашање зошто, овај, ја променила одлуката, како тогаш бев виновен 9 години, денеска сум виновен на 5 години. Зошто? А сега ќе ги дадем аргументите зошто не сум виновен воопшто. Бидејќи ова не е ни за 5 години, за вакво нешто, да се разбереме. Човек не може да прифати да биде 5 дена осуден, а не условно да биде осуден. Бидејќи јас не сум имал намера, ниту Силјан, ниту Ардија Намзовски, ниту да ги измамам, ниту да ги држам у заблуда, ниту да ги оштетам. А тоа јас го докажав, сакале тоа да го признаат и не, низ целиот процес. Бидејќи јас во тој процес се бранев и во првата постапка, колку што ми беше дозволено, бев ипак у притвор и у затвор, сега се бранев со оружје со кое што јас располагам, ама тие мои докази, во метафора кажани оружје, судот не ги ценеше. Обвинението на Вилма Русковска беше, овај, така карикатурно поставено, да само по секоја цена бидеме ставени во процес.